Ракомет, затворено студио, Ракомет. Јас сум дечкото од утринска емисија и Ракомет. Ракомет. Да се биде овде е чест. Обично велат дека се ставале наводно водители за се и сешто и немаат, нели, не знаат за емисијата, но овде не е тоа случајот. Ракомет, ракомет, одличен спорт. Овај денешен експерт во емисија е дедото од временска прогноза. Режија. Режија, дедото кај е? Режија. Води што? Мис. Води мис. Сериозно. Продолжуваме. Ракомет на телевизија. Да зборуваме за ракометот. Целта на ракометот е секако да се стави гол во голот. Но да зборуваме и за поубави теми, ајде. Медена земја. Две номинации за Оскар. Мислите ли дека се заслужени? Дали медот е најубав во планините? Со кој од познатите личности би лижеле мед? Јавете се. Кажете ни го вашето мислење. Само се извинувам, режија, што? Што? Не е утринска? Не, нема јавување уживо. Ракомет. Денешниот експерт дојде. Денешниот експерт е монтажерот Славе од Вести. Славе. Нема залепено, не знам. Славе, како си? Што правиш? Па, јас сум монтажер, само што ги завршив вестива. Ти монтираш вести? Спремни се за во етер. Македонија. Одлично. Славе, кој ќе победи на денешниот